modeliranje soglina. Čovekovo toko i rakata se simboli i nositeli na dve setila, vidotip i panjeto, koji se prv uslov za sekoj skulptorski doseg, doživuvanje i tvorenje. Čovek od sorakata gi raspoznava predmeti tenivni toblici i golemini, gi raspoznava materijata od koja se napraveni nezinata struktura, ja čustua ninata težina, tvrdost i mekost. Koga stapne vo meka glina ili pritiska, koga jak meči vo dlankite ili mu se lepi na čustvitelnata površina na racete ili nozete, go prezema primarno to čustvo na dopirot. Ta amorfna masa ušte vo praistorijata mu služala na čovekot za plastično oblikuvanje. Starite egipćani imale kolce na koje grnčar od soracete maznel, pritiskal, ja vlečel glinestata masa, ja tančel i oblikuval odnatres prema nadvor i od dole na gore. Se rađale najprimarnite plastični oblici, koji vo početokotne istorijate im služele pred se na potrebite. Antičko to grnčarsko majstorstvo ni ostavi neprocenljiva zbirka na grnčarski sadovi, urni i amfori, na koji denes iskreno im se vooduševuvame. Kaj čovekot je vrodena želbata da je razubavuva svojete nadvorešnosti i svoj dom, za toj vkus, za nakitot i sadovite, sekogaš mu služela glinata. Glinate i ognot go sozdale obojeno to grnčarstvo, keramikata, koja što je vitna plastika najbliska na slikarstvo to. Za mali, pofini keramički predmeti upotrebuvame posebna, kaolinska glina, koja posle pečenje to stanuva bela. Takvi od biskvit, jedna špečenata glina, od pamti veke obogatuvale so boji. Zato se najpogodni specijalni keramički boji koji su otporni na visoki temperaturi. Obično to se metalni oksidi koji pri odredena temperatura dobivaat postojana boja. Iskusni od keramičar znaje koja temperatura ke mu je dade sakanata nijansa na boja, zašto nepečenite metalni oksidi na sirovi od biskvit se vo celosna tonska neharmoničnost. Keramičarite bojat so pod glazurni i nad glazurni boji. Koga biskvitnata ploča kja nabojat so pod glazurni boji, predpečenja to je potopuvat vo glazura. Zaožeštinata kje se rastopi, kje gi pokrije bojite so prodziren sjaj i kje go zasiti grnčarski od proizvod. Za pogolemi dekorativni ili umetničko izrazeni tvorbi, obično potrebujame nad glazurni boji, odnosno metalni oksidi so veke primešana glazura. Takvi te boji se pogusti, teško se nanesuvat so četkata vo tenki crti na mali površini. No možeme da gi nanesuvame vo debeli slojevi, na primjer na pečen biskvit, vo koji prethodno reljefno sme go oblikuvale sa kaniot motiv. Naslikanite stomni, čini i drugi sadovi ne zagubile od svojata oblikovana bliskost i upotrebljivost i vo sovremenate keramika, iako se najčesto nameniti za dekoracija ili kako suveniri. Mnogu cenete je kineskata kultura na obojena keramika. Kineziti izrabotuvale sadovi tenki kako staklo od najfina bela glina, koji se pročule ni celi od svet kako porcelan. Se ušte im se čudim i na drugite starodrevni narodi na nivnoto čustvo za oblici, boji i materiji. Sepak ti je sakale nivnite gjerdani da bidat samo što poprivlečno obojeni, svetljivi i dopadljivi. Togaš imale neraspolaganje samo prirodni materiji i polesno je postignuvale prirodnata harmoničnost na oblici i boji, odošto denešnata keramika su primenata na mnoštvo sintetički materijali. Obojenite grčki vazni, od različnje epohe i stilovini, ovo zmožuva da gi počestujame ubavinate i dostrelot na grčko to slikarstvo koje go uništile sosema zabot na vremetu i varvarskite zavojuvači. Smislatan umetnik od za ukrasuvanje se prilagoduvala sekogašna plastičnosta na vaznite i im gi podreduvala oblikovanite komponenti i bojite. Na najgolemata površina ispupčeni od del go našla svoje to mesto figurativnata kompozicija slikana so crno na crvena ili so crveno na crna pozadina. Na grlo to i delo od zatočenje kaj vaznite plastično prikažuvale životni ili čovečki figuri. Vo renesansata soživuvanje to na klasikata beše preporodene i keramikata, to je najiskrestiot, najslikovitiot vid na primenetata plastika.
Ćelinata je istovremeno osnoven materijal na skulptor od koje obliku vodne tela bez praktična primjena koji se samo lično umetničke ispovet. Takako da je stvorena zatvorečka razigranost za dolovuvanje na momentalnite misli koje mu proletuvat na skulptor od odeka gi skicira malite plastiki. Takva ta mala plastika, ili kako što je vikame terakota, je najneposreden, najsveš odziv na skulptor od kontvorečki od moment. Malite figuri, likovite portreti, skicite na životinski tela, pa duri i figurativnite kompoziciji s osnova za ponatamošnite po golimi i postudiozni plastiki. Momentalna ta likovna zamisla, slikarot je skicirana hartija, a skulptor odzema vorakata parče glina i vonegog je odreduva najvažnite volumenske oblici i proporciji, odnosno je zabeležuva svoje ta skulptorski idejavo materijalot. So parče drvo može da gi nacrta vo glinata i detalite, bidejki na malata figura ne mora da gi obrabotuva plastično. Kako što denes posebno gi cenime neposrednite crteži i skici poradi svežata na brzina fatena ideja, tako i malata plastika, terakotata, pridobiva sve poveke ljubiteli poradi vidljivite tragi od rabotata, poradi skulptorovite otisoci od prstite, tije nezamenljivi svedoci naftorovite race. Suvata glina je tvrda, no ne trajna. Sve koja vlaga povtorno je omeknuva. Suvata glina brzo se troši, zato i dava tvrdo so pečenje. Pred pečenje to plastikata treba sosema da se isuši, a pečenje to se izvršuva postepeno za da ne dojde do deformacije ili pukanja od žeštinata. Skulptorot ušte pri modeliranju to predviduva na koji način ke gi izlabi po golemite glineni plastiki za da ne se raspadnat vognot. Terakota ima prijatna, prirodna boja, so nijansi od temno crvena do skoro bela boja. Bojata zavisi od kvalitetot na glinata, od toa da li voneja ima poveki ili pomalku primesi na aluminijomov silikat. Ako skulptorotu potrebi poveki vidovi glina za ista plastika, popečenje to plastikata ke bide pobogata so nijansi na boji. Prirodna ta boja na pečenata terakota skulptorite često je menuvat so patiniranje. So premačkuvanje ili zaprašuvanje na namastenata površine i davat na pečenata skulptura druga nijansa na boja. Na toj način možat plastično da je potencirat površinata, brišejkija bojata od ispupčenite delovi, a ostavajkija vo zglavnatinite. Takak i potencirat ili zabrišuvat kontrastnite strukturi. Autorite mora da ima čustvo za patiniranje, da gi zasilat svetlosnite i plastičnite vrednosti, no ne smejat da gi zanemarat osobenostite na materijalot koji se vidljivi preko prodzirnata patina. Ako se bojite celosno je pokrijeme plastičnata površina, sa kajki da i dadem izgled na poskapocen materijal, pravi mestecka greška koja će stopati blisku do kičot. No, sovremeno to skulptorstvo na poparto dokaže deka ni tuka nema pravila bez isključoci, iskoristuvajki go toa neprirodno bojenje na plastikata kako šokanten, sovremen, efikasen izraz. Dete to je ljubopitno, sve kogaš nešto bara i otkriva. Koga vokalta ili glinata ke gi vidi otisocit od svoj terace ili noze, to a prijatno go iznenaduva. Glinata mu stanuva privlečen, upotrebljiv materijal vo site stepeni od razvitokot. Netrpeljivo gi ispružuva race dekon amorfnite topki na ta meka materija. Pokrenea se oslobodovat negovite tvorečki misli, se ragijat plastični prestavi, ušte pred da počne da jag meči, da ja mesi i da ja seče. Polekao ta amorfna glina se sozdavat razni ptici, kućinje ili drugi na deteto omileni životni. Vojtnostavnit oblici na tije skulpturički, deteto sozdalo nova vistinitos koja može da bide i za vozrastniti iznenaduvačke i likovno neobična. Народната мала пластика и керамиката е продолжуваат 1000-годишната традиција на селското пластично размислување и доживување на секојдневниот живот на закоренети верувања и митови.
Na malata, glinena plastika ne je potrebna armatura. Za pogolema skulptura, skulptorot mora da podgotvi konstrukcija koja kja nosi mekata glina, inaku poradi težinata ta bi ispadnala i bi se zgmečila. Pre da počne so modeliranje po golemi glineni masi, na primjer čovečka figura, skulptorot mora da podgotvi tvrda nosečka konstrukcija. Pri tom mora da gi zeme predvid vistinski to odnosi na visočinata i širočinata na živiot model, tako što konstrukcijata na kraju da ne izleguva od oblikovanata plastika ili da ne bide pomala. Ta armitura je sostavuva od iskriveni žici i drveni klinovi, prepleteni toliko gusto da može glinata da stoji na njih. Vonosečketa konstrukcija prvo se stava tvrdo zgmečena glina. Nadneja gi na frlu v osnovnite delovi od teloto, počnuvajki od nozeta nagore, sledejki go rastenjeto na plastikata. Skulptoritu potrebuvat vrtljiv stativ so nosečka greda na koja je pricvrstuvat nosečkata konstrukcija. Takvi od vrtljiv stativ mu pomaga na skulptorot vo rabotata. Na slikarot mu je dovoljno da go gleda model od samo od jednata strana. Skulptorot mora da go gleda od site. Vrtenje to na model od i plastikata koja nastanuva mu ovozmožuva neprekinljiva sporedba. Во текот на работата ги запознава обликуваните особености на живиот модел, го одредува држењето во кое би дошла до израз убавината на телото и изразната интензивност на актот. Ако позата не му се допаѓа, ја променува во текот на работата. Кога грубо ги нафрлил основните делови од телото, почнува да ги балансира нивните меѓусебни, количински и обликовни односи. При клесањето во камен или дрво, скулпторот се доближува до крајното остварување од надвор, од трупецот спрема внатрешноста со одземање, а при моделирањето во глина во спротивен правец, од конструкцијата од внатре спрема надвор со додавање. Но и во двата случаја се изразува со пластични вредности, со средени целини кои на гледачот дејствуваат телесно обликувано, урамнотежено и стабилно. Сите првини од скулптурата, слиени во хармонична целина, се подредуваат на хиерархискиот ред на помала и поголема изразна важност. Не е случајно што скулпторите во сите епохи од историјата земале како модел за спознавање и изразување човечката фигура, покреп психичките во неа ногами и пластични конструкцијски хармоничности и вредности. Во природата скоро не постои тело кое е толку пластично разиграно, а истовремено толку пластично целосно како што е човечкото. Скулпторот добива асоцијации на чисти геометриски тела, јај честата тркалезност на главата, цилиндричниот врат, екстремитетите, ја согледува низата на спротивности, долгите и тенки нозе и раце се во контракт со широтината на телото, рамните плеки се во спротивно со облините на мевот и колковите. Скулпторот се восхитува на убавината на ритмичките промени на рамните линии со заоблените, на кратките делови со долгите, на ситните членкасти облици со целосните пластични маси. Во почетокот на работата, скулпторот свесно ги остава недовршени ситниците, како, например, косата, ушите, прстите, очите и слично, и се труди да ја обликува целината во изразен механизам. Деталите ги остава нејасни дури и на моделираната пластика. По работната постапка и по завршената работа, очигледна е разликата меѓу скулптурата, исклесана од камен, и пластиката, моделирана од глина. Поради карактерот на каменот, првата е покрута и помирна, затоа што морала да се прилагоди на облиците на камениот блок. Глината не го ограничува творецот при моделирањето, со неа може да реализира фигури кои се протегаат произволно во просторот. Тие се на изглед поживи, повистинити и посекојдневни. Традиционалното и современото скулпторство го представува човекот во целос, односно како акт или облечена фигура, но честопати творат полугола фигура или полуакт и како торзо, само тело без нозе, раце и глава. Во историјата на скулпторството биле особено ценети градните скулптури и портрети. Скулпторот подготвува конструкција и за портрет во глина, но таа е поедноставна од онаа за голема фигура. Портретираното лице најчесто го представува во природна големина на неговата глава. Глината за портретирање мора да биде масна и добро изгмечена, бидејќи со неа ги обработува и ситните последни детали. Ја нанесува полека, додава по големи и помали парчиња и ги слага во пластови. Тие мораат меѓусебно да се слеат, за да не се распаднат при печењето. Со додавање на глината или, како што се изразувале во Ренесансата, первија ди порре, скулптурата расте од средишната конструкција спрема пластичната површина.
кога ја нанесол основната маса на главата почнува да ги обележува незините значителни испакнати длабнати облици, на пример, испакнатината на носот, длабнатините на очите. Гимери споредува односите меѓу образите кои му даваат пластично значење на портретот, затоа што скулпторот не сака да го долови само пластичниот израз на главата, туку и сличноста со моделот, со портретираното лице. Тоа почетно доловување на вистинските пропорции на главата е пресутно за крајниот успех. Скулпторите велат, добриот портрет мора да биде сличен на портретираното лице уште тогаш кога не се измоделирани ниту очите, ниту носот, ниту устата, што значи со правилното означување на деловите на черепот и образите. Сликарскиот портрет е успешен ако го фатил во профил или анфас на скулпторот, тие два погледа му се само почетна точка, затоа што портретираното лице мора да го фати од сите страни. Секоја скулптура можеме да ја разложиме на мноштво контурни пресеци. При тоа често забораваме дека човечкото лице не е симетрично, токму тие разлики отстапување од симетријата кај двете половини од лицето, кои скулпторот ги открива на портретот, ги чувствува и потенцира, се израз на личниот карактер, старосните промени, темпераментните карактеристики на портретираното лице. Основите за психолошкото прикажување на ликот скулпторот ги црпе од физичкиот изглед на портретираното лице. За моделирање на деталите употребува моделирки кои се дрвени, метални, коскени или пластични. Во почетната фаза им служат како моливот кај сликарите. Со нив цртаат на грубо нафрлената глинена глава, на пример, го цртуваат лакот на вегите, обликот и положбата на устните, носните ноздрови или графички ја представуваат косата. Сепак и тие вешти скулпторски раце кои гмечат, удираат, додаваат, одземаат, и тие се само послушно оружје на неговото творечко сакање, бидејќи мислите и желбите што му се раѓаат видно го менуваат изгледот на глината. Покрај психичкиот творечки напор, скулпторството е напорна работа и поради совладувањето на материјалот кој нерадо му се предава и заживува во замислата на уметникот и во неговата реализација. За подобро да го запознае портретираното лице, скулпторот обично го портретира во повеќе фази и со повеќе повторувања. Кога скулпторот ја прекинува работата, глината ја навлажува и ја покрива со крпи или поливинилска фолија за да може да го продолжи портретот следниот ден. Потоа го прегледува направеното, констатира што му успеало, а што не. По завршената обработка им се посветува на деталјите. Со нив ја оживува обликуваната глина, ни дава впечаток дека пред себе имаме жива материја, живо лице на портретираниот. Мртвата глина прозборува со пластичните вредности на испакнатото и влабнатото. Точно во тоа е основната разлика меѓу сликарството и скулпторството. Сликарот ни доловува илузорни тела во илузорен простор на кој паѓаат илузорни сенки и светлини. Скулпторот создава вистински пластични тела на кои паѓа вистинска светлина и кои фрлаат вистински сенки. Желбата на уметникот е од физичкиот изглед на моделот да го извади неговиот подлабок психолошки портрет. Додека го портретира, со разговор се обидува да го доведе во различни расположенија, во смеа, сериозност, замисленост. Во тие мимични промени ги открива особеностите на портретираниот лик, кои би му останале скриени во укрутена поза. Уште од старите цивилизации, портретот бил особено значаен и почитувана категорија во скулпторството, бидејќи го сочувал физичкиот изглед на портретираните. Скулпторите со него се изразувале, го прилагодувале на своите уметнички сакања и на стилот на епохата. Бурно заживеал во сите времиња на реализмот, а ништо помалку и подоцна во импресионизмот и експресионизмот, кој му дал нова содржина. Ликот на портретираниот не бил повеќе фактографска снимка на вистината, туку станало гледало на уметниковите експресивни напнатости. Во сите стилови и форми глината била секогаш оној чувствителен материјал кој се одзивал на скулпторските желби и кој го одвел скулпторството од класичното преснимување на моделот до современо поставените истражувања и до нови пластични решенија. Покрај главата, портретот, облечената или голата човечка фигура, во сите времиња скулпторството измислувало и реализирало многобрени фигурални композиции.
Фигуралните композиции ги откриваат подобро односите меѓу луѓето, отколку што портретот или актот од блесокот на мислењето и чувствувањето на својата епоха и општество. Скулпторот, например, не ги ставал мажите на коњи само затоа да ни представи јавачи, туку сакал да ја велича човечката обмислена моќ, која знае да скроти нескротливата животинската. По правилата на ликовниот контраст, го ставал геометрискиот облик на напнат лак наспроти човечкото тело и така ја зголемил неговата органска мекост. Животинските тела во движење не ги представувал само поради занимливите држења, туку пред се поради нивните ритмички, хармонични, пластични вредности. Дури малите животни и ситните растенија, скоро безопиплива маса, дале побуда за скулпторски интерпретации. Најчесто ги сретнуваме како украсни мотиви во позадината на релефите. И точно покрај тие ситни растенија стануваме свесни колкав е скулпторскиот творечки напор од тој природен неред да побара извади и исчисти пластични елементи кои потоа ги составува во нови релефни или полно пластични облици. Зрелата, распукана лушпа со семе, која му ги нуди на ветрот своите зрна, му дала на скулпторот инспирација за ред варијации на отворени плодни јадра кои се откриваат. Човечката рака, која ги напипува површините на телата, е чувствителна и избирлива. Посакува големи површини, мили, семеките, тркалести, нерадо ги поднесува ќошестите облици, бидејќи не и прилегаат. Нашиот раштенувачки ум и чувството за примарност на облиците се обидуваат секое комплицирано тело во природата да го раштенат, да го редуцираат на повеќе едноставни геометриски тела. Таа склонност кон телесна очигледност е основен двигател на скулпторството што се изразува со цврсто обликувани волумени. Покрај волуменските изразни средства, кај пластиката на гледачот действува и незината површина. Таа може да биде многу различна. Мазните, поедноставни облици понекогаш не изгледаат досадни, особено тогаш кога се лиени во материјал кој има своја особена структура и патина, например бронзата. Таквите површини уште при моделирањето можеме да ги обогатуваме со отисоци од прсти, клинци или делови од дрво. Поработната постапка и по својата фактура ни откриваат техниката по која настанале. Фактурната површинска допадливост го збунува гледачот и честопати пластиката не ја гледа во целина, туку се обидува од близку да открие на каков начин и со какви средства скулпторот ја остварил својата замисла или каков е неговиот творечки карактер, бидејќи фактурата ни овозможува да ја дознаеме неговата смелост или игривост. Сепак важи правилото дека богато структуираните површини изгледаат уметнички убедливо, само ако ги носат цврсто конструирани честопати геометриско абстрактни тела. Скулпторите кои му припаѓаат на експресионистичкиот стил нема да се изразуваат со кубни поедноставувања, туку со еруптивни деформации. Скулпторот го замислува и представува светот скулпторски секогаш просторно. Нема да се задоволи како сликарот со цртување на предметите, туку со погледот кружи по напнатите површини на нивните волумени. Секоја успешна скулпторска работа крие смислен хиерархиски ред по кој се управува окото на гледачот кога од големите за пластично дејство значајни волумени преоѓа на малите, честопати релјефно површински, од конкавните пластичности спрема конвексните, од благо тркалестите во оштро засечените. Малку афористички, скулптурата можеме да си ја замислиме како обликувана маса во празен простор или обратно, како волуменска празнина во обликувана маса. По логиката на просторското доловување, нашето око се спушта по испакнатините надолу и обратно од вдлабнатините се качува нагоре. Кога вдлабнатините од двете страни на телото толку ги продлабочиме да се допрат, настануваат дупки или перфорации. Волуменот кој е содржан во скулптурата и оној кој ја обкружува се соединуваат.
Кога Хенри Мур прв пат ја перфорирал својата скулптура, станал свесен дека тој судбоносен чекор му отвара на скулпторот многу нови изразни можности. Перфорацији можеме насилно да ставаме во органски тела, дури и на места на кои природно не постојат. Кај абстрактните пластики ти отвори се ликовен елемент кој добива своје значење и оправдување во композицијата. И релефот во историјата имал долг развоен пат. Во современото скулпторство доживува преобразба и бара нови изразни можности. Во класичните начини бил по правило урамен како слика, а денес обидува да изгледа со смислено надворешно оцртување без рамка. Според зборовите на Херберт Рид, скулпторството од барокот па се до роден не можело да се мери со сликарството, но во нашиот век направило револуционарен чекор кон разрешувањето на себе својствената проблематика. Новите поеми и представувањата на обликуваните волумени донесоа и поинакви решенија за нивните површини. Аналогните побуди од сликарството кое сликата со абстрактни фигурија подигна над платното, ги натераа скулпторите да ги земаат предвид сличните површински елементи. Стана очигледна површинската сродност меѓу сликарската творба и површината на релефната пластика, бидејќи релефот бил од секогаш најблизок до сликарството. Слични релефни сликовити структури, многу скулптори сакаат да ги пренесат на својата пластика како чисто абстрактна изразна компонента. Но, иако е за таа пластика почетна точка релефот, тој е овде целисходно преобликуван, прилагоден на законите на полната пластика. Основна карактеристика на полната пластика е тркалезната површина, која во класичниот релеф е редуцирана на половина или со други зборови, другата половина мораме да си ја замислуваме во внатрешноста на релефот. Некогашната рамка на релефот исчезнала. Се преселила во внатрешната структура на пластиката, се претворила во конструктивни оски на композицијата кои дава чувство на стабилност и рамнотежа. На таквата, досетливо армирана внатрешна градба на пластиката, скулпторот може да се изживува творејќи сликовити површини без страв дека ќе сурне цврстината на композицијата. Дури што се однесува до постојувањето таквата релефна пластика изменета, релефот обично го закачувале или прислонувале на зид, а тој како пластика сака да владее со просторот. По револуционерните откритија на конструктивистите на прагот од овој век сме побогати за едно ново сознание. И празниот простор може да биде подеднакво вреден, изразен елемент во скулпторството, како што порано беше масата од глина, дрво, камен или метал. Некој филозоф напишал дека подлабоката причина за пластичното творење е човековиот страв пред безграничниот простор. Дури тогаш, кога обликуваме некој тела, кога гледаме или напипуваме предмети во просторот, го сознаваме просторот како сватлива вистинитост и, како што велиме, се ориентираме во него. Скулпторската творечка нужност е последица од човековата желба за совладување, за завладување со бестежинскиот простор во кој е фатено нашето постоење.